Почитувани граѓани, во изминатите денови, а и денеска, до нас стигнуваат реакции од родители и ученици средношколци заради притисокот кој што се врши врз учениците, насила да земат учество во националните протести кои се организираат во средните училишта. Вчера се дозволи во текот на наставата да се читаат некакви соопштенија со повик за протест и да се делат флаери. Недозволиво е во текот на наставата, покрај учениците, во училиштата да влегуваат и непознати лица, кои што скандираат, трубат и ги заплашуваат учениците и наставниот кадар кои ја одржуваат редовната настава. Се обраќаме до директорите на училиштата, како најодговорни лица на тие институции. Тргнете ли ги протестите од училиштата и грижете се за безбедноста на учениците во училиштата, заради непречено одвивање на наставата, затоа што тоа е ваша законска обврска. Не дозволувајте поттик и партиски повик на протести преку читање на соопштенија без ваш потпис за време на часовите, оти за тоа се носи одговорност. Навремено побарајте помош од полицијата за одржување на безбедноста и јавниот ред и мир во училиштата. Не дозволувајте да бидете изманипулирани, уценети и приморани од Груевски, ВМРО-ДПМНЕ да ги кршите законите и да инволвирате деца во нивните црни сценарија. Државниот просветен инспекторат, како и овластениот општински советник за образование, веднаш да реагираат и да обезбедат непречена и континуирана настава. Укажуваме дека и советите на родителите, ученици и наставниците треба и мора да превземат мерки за одржување на редовна настава во училиштата. Ги повикуваме граѓаните на Битола да останат мирни и спокојни, да не влегуваат во сценаријата на Груевски, ВМРО-ДПМНЕ за спас од одговорност за криминалите кои што ги направија во текот на нивното владеење.